Албанија прогласи за непожелни лица двајца државјани на Македонија, Валјон Бела и Бекир Халими, објави Топ Ченел. Според албанскиот медиум, одлуката е донесена од Министерството за внатрешни работи по предлог на антитерористичката единица во државната полиција. Извори блиски до Топ Ченел информираа дека албанските власти обезбедиле податоци кои ги поврзуваат двете лица со активности за кои постои сомневање дека се на штета на безбедноста и интересите на земјата. По објавувањето на веста од страна на албанските власти, веднаш следеше реакција на Валјон Бела, кој ја оцени одлуката како политичка. Според Бела, административна одлука не може да ја поништи историјата, жртвата и неговиот придонес. Бела остро ја критикуваше и албанската влада, тврдејќи дека одлуката е политички мотивирана. Една административна одлука не може да ја прогласи историјата, жртвата и придонесот на еден Албанец за персона нон грата. Ако борец од трите албански национални војни биде прогласен за непожелен во албанската држава, тогаш прашањето не е само кој е прогласен за персона нон грата, туку каква порака и се испраќа на нашата национална меморија. Албанските власти сѐ уште немаат дадено официјални детали за природата на активностите кои довеле до нивното прогласување за персона нон грата. Да потсетиме дека претходно од албанските власти за персона нон грата беше прогласена Игбале Бериша. Во одлука потпишана од министерот за внатрешни работи Бесфор Ламалари, беше наведено дека причината за оваа одлука се темели на собраните информации, според кои активноста на ова лице се оценува како закана за земјата, националната безбедност, како и јавниот ред и јавната безбедност.